Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Христијан Мицкоски е непознавач на политиката, на економијата, но пред се на енергетскиот сектор. Бројни се неговите лаги и промашувања кога во прашање енергетскиот сектор. Прва и најголема негова лага беше дека цената на струјата за домакинствата и компаниите драстично ќе поскапи. Цената на електричната енергија ќе се зголеми за 40 до 50%, предвидуваше Мицкоски. Но во реалност, не само што нема зголемување на цената, не само што граѓаните не плаќаат повисоки сметки за струја, туку цената на електрична енергија е сериозно намалена за 72.000 компании. Мицкоски, заложникот на Левица и на Димитар Апасиев, предведуваше дека енергетскиот систем ќе колабрира, дека цели градови ќе се соочуваат со рестрикции во зимата. Не само што немаше рестрикции, туку енергетскиот систем на државата работеше со сите капацитети како никогаш претходно во последните 70 години, а домашното производство на струја е зголемено во периодот јануари-февруари 2023 година. Ја плашеше Мицкоски јавноста и дека ќе нема доволно газ за грејната сезона, бараше да се купува газ за цела зима во време кога овој енергенс беше со највисока цена. Цената на газот драстично падна, а државата, ако го послушаше Мицкоски, ќе беше над 100 милиони евра во зијан. Ете толку се познавањата на најнеуспешниот советник за енергетика и директор на некогашен ЕЛЕМ, денес ЕСМ. Од неговото доаѓање на челната позиција на ВМРО ДПМН, па се до ден денес, Мицкоски ќе остане запаметен по пласирање лажни вести, црни сценарија и катастрофални промашувања. Мицкоски е класичен непознавач на енергетиката и докажан заложник на Апасиев и Левица. Ви благодарам, повелете со прашање, доколку нема, ви благодарам.